Доктор Ставрич, од јуни се воведуваат две нови редовни вакцини. Што ќе значат овие вакцини за децата? Значи, се работи за две нови вакцини, како што кажавте. Тоа е едната вакцина, ротавирусна вакцина и пневмококна вакцина. Тоа се навистина две многу важни вакцини за нашата популација и за популацијата на секоја земја, имајќи во предвид дека и ротавирусниот пролив и пневмококните болести се најчести причинители за посебно кај малите деца за разболување и за хоспитализација. А во таа возраст, со оглед на незрелоста на организмот, многу лесно може да доведат и до тешки клинички слики и до лоши исходи. Од кога ќе почне да се примаат, се мисли на возраст кај децата и дали ќе има ревакцини од овие вакцини? Ротавирусната вакцина е вакцина која што се прима во три дози. Оваа што сега ја имаме ние во Македонија, се прима во три дози. Обично се почнува негде од четвртата недела и се завршува најкасно до осмиот месец возраст кај доенчето. Така да во тој период доенчето треба да прими три дози. Воведувањето на оваа вакцина не само што ќе ги заштити децата кои што ќе ја примат вакцината, на некој начин ќе ги заштити и другите деца и возрастните кои што не со оглед на возраста нема да може да ја примат оваа вакцина, меѓутоа има и индиректен ефект врз намалување на ширењето на ротавирусниот пролив. Ретка е инвазивната пневмококна болест, која што особено кај децата под 2 години има тежок ток и голема смртност. Меѓутоа, многу почесто, да речам, и населението знае за пневмококните пневмонии, кои што се доста чести, особено кај деца кои што почнуваат рано да идат да посетуваат градинки. Потоа тука се повторувачките инфекции на ушите. Свесни сме дека во последно време има многу деца кои што имаат проблем со воспаленија на ушите и каде што се наметнува потреба од поставување на туби заради подобрување на заради превенција на оштетување на слухот. Да не зборуваме дека оваа вакцина има индиректен ефект и на намалување на резистенцијата кон антибиотици. Што е вистинското што треба да го знаат родителите за да се намали епидемијата, знаејќи дека веќе имавме три случаи и луѓе кои ќе имаат трајни последици поради прележани морби? Значи, вакцинацијата спаѓа во превентивните активности и еден од најголемите достигнувања на во медицината е вакцинацијата. На тој начин се заштитуваат милиони жители на земјината кугла од разболувања, од болести кои што се многу заразни, кои што лесно се шират. Еве сега гледаме и со морбиливај, што не се случува, дека секој кој што ќе дојде во контакт со заболен, буквално заболува, па дури и оние кои што се нецелосно вакцинирани и тие се разболуваат. Така да, навистина не треба да ја негираме вакцинацијата како едно навистина голема придобивка во обезбедување на здравје на населението, треба да се прифати. Вакцините се безбедни и во поглед на ризикот од разболување и од тешки и лоши исходи, вакцинацијата навистина е многу поголем бенефитот од спроведување на вакцината во споредба со разболувањето.